75 дипломи им беа доделени на исто толку студенти кои го завршија студирањето во првиот циклус на Правниот факултет во Кочани. Тие дипломираа на петгодишната правосудна насока, како и на тригодишните студии за јавна администрација, применета политика и дипломатија и новинарство и односи со јавноста. На свеченоста што се одржа во амфитеатарот во Домот Асном, присутните дипломци, нивните роднини и граѓаните ги поздрави деканот на факултетот Јован Ананиев, при што препорача младите правници да не застанат на овој степен на образование, туку своето знаење постојано да го надградуваат. Студентите беа пресреќни што го завршиле првиот чекор од високошколската надградба, со надеж дека ги чека успешна кариера. Многу сум задоволна, уште како мала, значи, бев мотивирана да се запишам на овој факултет. Многу сум среќна што завршив на време и се надевам дека со тек на времето ќе се снајдам и за вработување. Веќе продолжив, се запишав на втор циклус студии. Многу сум задоволна и очекувам и со тоа да завршам. Оваа генерација студенти го даде и вториот дипломец од ромската етничка припадност на Правниот факултет во Кочани. Па студирам 3 години, шест семестри и завршив, се стекнав со стручен назив дипломиран правник во насока јавна администрација. Посебно задоволство ми е како Ром сум дел од ова свечено доделување на дипломите во Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев и знаеме дека бројот на Роми е многу мал, со високо образование и Ти си втор. Да, јас сум меѓу првите дипломирани правници во Кочани од Ромите. Според деканот на Правниот факултет Јован Ананиев, на завршените студенти им е овозможено да го продолжат образованието и на втор, а наскоро и на трет циклус студии. Во март месец, на патронниот ден на универзитетот, ќе имаме втор дел на доделување на дипломи, кога ќе бидат доделени, односно промовирани и магистрите на правни науки во три насоки, тоа се правосудна, јавна администрација и применета политика и дипломатија. Од 2014 година ќе го отпочнеме процесот на акредитација, кој што е доста сложен процес на акредитација на трет циклус на докторски студии и се надевам дека ќе бидеме акредитирани како институција, односно студиска програма и соодветно на тоа и акредитиран ментор за трет циклус на студии. По свеченоста, дипломираните студенти со заедничко фотографирање и традиционалното фрлање на капите го означија почетокот на својата идна академска кариера.